Почитувани ученици, добре дојдовте на часот по математика во прво одделение. Јас сум одделенски наставник Наташа Тодоровска од основното училиште Ѓорги Сугарев од Битола. На денешниот час во училница ќе учиме за мерење на маса со нестандардни и стандардни мерки. Кои цели треба да ги постигнеме на овој час? Да споредувате тежина со директна споредба на предмети, да користите споредбен јазик потешко, полесно, дебело, тенко и да можете, после часот, успешно да ги, користите стекнатите знања за решавање на едноставни проблеми со мерење на маса. Кои појми ќе ги учиме на овој час? Тешко, потешко, најтешко. Лесно, полесно, најлесно, рамнотежа и маса. Часот сакам да го започнам со една приказна, од која што ќе извлечиме денешната содржина. Приказната се вика Дебелиот крал и неговото слабо куче. Мислам дека немате слушнато приказната, бидејќи и јас случајно најдов на неа, додека пребарував на интернет нешто поврзано со денешната содржина. Ова е Дебелиот крал. Тој ни доаѓа од далечната Индија. Тој си имаше едно слабо куче. Дебелиот крал имал едно слабо куче. Еден ден, заедно со кучето, заминаа на прошетка. Кучето забележа птица и почна да трча по неа. А па кралот почна да трча по кучето. Кучето по птицата, кралот по кучето. Тие трча и трча. Замислете, кучето трчаше по птицата со денови, а па кралот исто толку време трчаше по кучето. Трча, трча, трча и конечно кралот успеа да го фати своето куче. Но, кучето не можеше да го препознае кралот, бидејќи дебелиот крал сега беше слаб. Така кралот ослабе и ја намали својата телесна маса, трчајки да го фати своето куче. Ова беше една кратка приказна во која јас користев поими дебел, слаб, па нели кралот беше дебел додека трчаше тој ослабе, значи и ја намали својата телесна маса. Кога зборуваме за маса, поимот маса, не мислиме на предмет, значи од вашите домови, туку дека секој предмет, секое существо има своја маса или тежина. Ние ќе го користиме поимот маса. И затоа, како типичен пример за објаснување, значи зедов едно слабо дете и едно подебело дете кои што се вагаат, значи ја мерат својата телесна маса на ваг. И после тоа што ќе го види на вагата, едното момче вели јас сум слаб, а пак другото вели јас сум дебел. Значи користим една споредба. За нешто што е слабо, некогаш велиме дека и лесно. Гледаш дека е слабо ливчето и еден лист хартија дека е лесен или еве на пример линијарот, тоа е значи слаб и дека е лесен, а пак нешто велиме дека е тешко. Гледаме дека е подебело и сметаме нели дека е тешко. Потоа користиме друг збор тесно, ако е слабо, лесно може би и тесен, ако гледаме момчето како тесно во струкот, а пак другото момче е широко и или за нешто што е мало па сметамо не е мало па е лесно, а пак нешто што е големо па е тешко. Меѓутоа во овој случај би зела еден часовник кој што е далеку помало од линијарот. Меѓутоа ако ги ставите на дланките и осетите кој е потешко, ќе видите дека часовникот е доста потешок од линијарот. Значи ние користиме споредбени јазици од она што го гледаме. И кажуваме дали е нештото полесно, потешко, меѓутоа се додека не ги осетиме или не ги измериме, ние точно не можеме да одредиме. Затоа велиме дека користиме нестандардни мерки за мерење на маса. И сега, повторно се навраќам на момчињата кои што за себе би рекле вака на прв поглед. Јас сум потешок и јас сум полесен. Она што е важно и на изглед ги гледаме дека едниот е потешок, другиот е полесен, а меѓутоа колку тежат вистински може да се проверат со помош на направата која што се вика вага,
Ова е вага за мерење на телесната тежина. Мислам дека имаме скоро сите во нашиот дом и со неа точно можеме да мериме кога колку тежат нештата или еве во моментот ние колку тежи. Па сега на ваша задача е во моментот ќе си го стопирате видеото, бидејќи треба да си се споредите дома членовите на семејството кој отприлика е потежу или е полесен, значи кој е најлесниот, кој е најтешкиот член од семејството, а потоа, значи од кој ќе се споредите, да проверите дали точно сте одредиле со помош на мерење на вагата. Значи, вагата е стандардно мерка за мерење на должина и ќе ви помогне, значи, мислам, стандардна направа за мерење на должина ќе ви покаже колку килограми точно тежите. Но ние на денешниот час ќе одредуваме, значи, со нестандардни мерки. Ќе споредуваме маса. Еве, за тоа ќе ни помогнат лавчето и маймунчето. Ние се качиме на клацкалка и гледаме дека лавчето е долу на клацкалката, значи, а маймунчето е горе. Маймунчето вели, јас сум полесен. И затоа лаво со својата тежина ја кренал клацкалката со маймунчето нагоре. А лавот е потешок. И се гледа, значи, по нивната големина, маймунчето е помало и во овој момент тоа е полесно од лавот. Имаме други две маймунчиња во кои што едното некако е поеко свиткано во телото, нешто носи тешко и вели, јас носам тешко многу банани. А другото ја подигнало бананата една во дланката и вели, мене ми е лесно. Значи, повеќе банани, повеќе тежат од една банана. Хајде да видиме, да одредиме до тежината на овие животни. Стопирајте го малце видеото и размислете кој е најлесното животно, а кој е најтешкото. Користете броеви од 1 до 4. Значи, најлесно животно, или почнуваме 1, врпилето, 2, зајачето, 3, лавот и 4, слон. Или можеме да кажеме дека најлесно животно е пилето, а најтешко животно е слонот. Ајде да откриеме што е потешко со користење на една вага, меѓутоа вагата нема да ни кажува колку килограми, значи нема точно да ни одредува, само ќе ни покаже што е потешко, односно што е полесно. Таа цел ние ќе измериме едно јаболко и еден молив. Размислете, пред да продолжи видеото, што е потешко. Значи, потешкиот предмет ќе стои на оној дел од вагата што е долу, значи спуштен што е, затоа што тој е тежнува. И да видиме. Точно, јаболкото ќе оди на спуштениот дел од вагата, а на другата страна ќе оди моливчето. Значи, јаболкото е потешко од моливот. Хајде сега да откриме пак што е полесно. Имаме едно врапче и една книга. Размислете, кажете и да си провериме. Птицата е полесна од книгата. Точно. И таа ќе оди на повисокиот дел, нели, затоа што книгата отежна на вагата. Во друга вага, каде што двете страни се еднакви, значи нема едниот дел не е погоре од другиот подлог, значи во овој случај вагата е во рамнотежа, односно она што е на левата страна од вагата тежи исто колку што и на десната страна од вагата. И во овој случај би покажала, лево имам две јаболка, а десно една книга и на вагата тие се во рамнотежа, односно двете јаболка тежат колку една книга. Хајде една задача сега. На едната страна од вагата ставам три јаболка и давам задача. Едно јаболко има еднаква маса или исто тежи колку и две круши. Па што мислите, колку круши треба да се појават на другата страна од вагата? Хајде да помогнам. Размислете, меѓутоа да помогнем дека за едно јаболко треба две круши, а ни остануваат уште две јаболка. За второто јаболко уште две круши и за третото јаболко уште две круши. Или вагата е сега во рамнотежа, бидејќи на три јаболка одговараат шест круши од другата страна. Сега стигнавме до домашната задача, каде што вие всушност ке се играте за да откриете што е полесно, потешко или да видите дали вагата е во рамнотежа. За таа цел ви е потребна еве вака една закачалка. Сите имате, само да си земаме најлончињата се лесни да ми паѓа и две најлончиња. Оно што е важно, најлончињата ќе ги ставите од двете страни на закачалката за да можете нели да ги обесите. Нелончињата може помали, може да ви, значи сигурно помалечки, да ви служат како двете страни на вагата. Што можете да мерите?
бидејќи ви имате многу играчки, ќе си ги мерите, ќе берете играчки кои што ќе ги мерите и ќе ги споредувате, например, меѓу себе или пак со некои предмети од вашето училишен прибор или предмети од двор. Јас, например, во моментот, и кога сега, например, ви објаснава, во моментот вагата би ставила два предмети, значи сега е во рамнотежа, бидејќи се 200 нелончи, би ставила еден тежок предмет, еве, такло, меѓутоа не ви препорачува, меѓутоа ми се виде доволно тежок, и вистина е тежок, и би взела еве едно, еден маус, и сакам да ги споредам, само морам да станам, да ви го објаснам ова, и се надам ќе си ја, значи, кога би ја држале еве вагата вака, погледнете дека де страната е каде што е потешкиот предмет, сега не е повеќе во рамнотежа, тука каде што е потешкиот предмет, отежна и не е во рамнотежа. Другата страна, значи муглувчето е полесно од предметот што го ставив. И кажуваме дека нели предметот ми е потежок од глувчето. На овој начин, да ги оставам само, вие всушност ке вежбате споредување на предмети по нивна, според нивната маса, и споредувајте, мерете, учете низ игра. Тоа е најважно. Преку игра ние најлесно учиме и незнаењето ќе ни биде трајно, ќе го запомниме. Ученици, се надевам дека часот ви беше интересен и дека ќе ги користите стекнатите знаења, правилно ќе користите поимите што ги научивме, и моја порака е играјте. Така повеќе вашето знаење ќе биде трајно. До гледање, ученици.